Претежно сончево, стабилно и веќе релативно топло време, временската состојба која имаме денеска во најголемиот дел од земјата, слична временска состојба не очекува и во текот на утрешниот ден. Нашето подрачје ќе остане под влијание на претежно стабилна, но и топла воздушна маса, која во текот на утрешниот ден ќе ни донесе претежно сончево, стабилно, но и многу топло време. Утре речиси на секаде дневна температура која ќе биде над 30-тиот степен во делови од земјата и околу 40-тиот степен, а во текот на денот ќе имаме слаб до умерен ветер од јужен правец. Во Скопје и околината ќе се задржи претежно сончево и стабилно во текот на целиот ден. Утринска температура за Скопје 19 степени, дневната температура ќе се искачи до 38-иот степен. Куманово 37 степени, како и во Тетово, Гостивар 36, Маврово дневна температура до 29-тиот степен. Околу 29 степени утре и во Крушево, во Охрид и во Претор 33, Битола 36, во Прилеп дневната температура ќе се искачи до 35-тиот степен. И во југоисточниот дел од земјата сончево, стабилно и многу топло време. Дневна температура околу 40-тиот степен во Демир Капија, Дојран и во Гевгелија, во Кавадарци 38, Радовиш утре со дневна температура која ќе се искачи до 37-тиот степен. Во Берово дневната температура до 33-тиот степен, во Крива Паланка 1 степен повисоко, Свети Николе и Виница 37, Штип дневна температура која ќе се искачи до 38-тиот степен. И во петок не очекува слична временска состојба, претежно сончево, стабилно, исклучително топло време. Дневна температура која ќе се движи во интервалот 34 до 40 степени и висок индекс на ултравиолетово зрачење 9. Веќе во сабота, во попладневните часови, во вечерните часови, нашето подрачје ќе потпадне под влијание на влажен воздушен бран, па ќе имаме зголемена облачност која на места ќе биде развојна нестабилна облачност проследена со пороен дожд и појава на грмотевици. Дневната температура ќе биде во благо опаѓање и ќе се движи во интервал од 30 до 38 степени. Во недела потпаѓаме под влијание на северно воздушно струење. Во најголемиот дел од земјата ќе превладува сончево и стабилно време, но во попладневните и во вечерните часови ќе имаме умерен до засилен ветер од северен правец, што ќе услови да имаме значително опаѓање кај дневната температура, на места и за десетина степени во однос на онаа која очекуваме во петок, па ќе се движи во интервал од 26 до 31 степен. Гледавте Метео, останете понатаму со Телма и пријатно.